Поривот да се одговори на комуналната експертка по медицина Седарова и незиното познавање на медицината почнува на вистина да станува фасцинантна инспирација и вистинско вдахновени. Така, одговорот стана неодминлив. Големо изненадувањето од вашето познавање на состојбите во медицината, а и жалењето и зачуденоста од фактот што едноставно го губите времето како медицински експерт на работното место каде што партиски сте вработен. Изразуваме огромно жалење што СДС, вашата партија, не ве ангажираше како експерт до пред неколку месеци во менеджерскиот тим на клинички мртвата Битолска болница. Но, ајде да сме сериозни, тоа им го должиме на граѓаните. За РМСДС се уште има образ да зборува за јавното здравство. Граѓаните не го забораваат најголемиот виновник за состојбата во која ја доведоа Битолската клиничка болница, на пониско ниво од обична провинцијална амбуланта. Со затворени оделенија, со расипана медицинска опрема, со недостиг на лекарски кадар. Но, ние не ја забораваме обврската и сојузништвото со граѓаните. Новиот менеджмент на Битолската болница, со силна поддршка од ресорното министерство и владата, има сериозен стратешки план за враќање на вистинскиот статус на болницата, на што посветено веќе се работи. Доказ за тоа се и постигнатите заштеди од преку времените сати во милионски суми на денари.